Здраво, се вклучувам повторно и зборувам за една тема поврзана со денешниот датум, 20 ноември, тоа е Светскиот ден на филозофијата. Филозофијата е една од најстарите науки, се разбира, најстара историјата. Во секоја една држава најстарите универзитети се или историски, или филозофски, или проучуваат општествени науки. Така било, така е, така и ќе си остане. Со право ќе се рече дека филозофијата е се. Филозофијата вклучува буквално се што и да се каже, без разлика дали подетално ќе се учи, разработува природна, општествена наука или јазик, тоа е сепак составен дел од филозофијата. И прво е филозофија, потоа е се останато. Се разбира, филозофијата е дел од историјата. Тоа значи дека најнапред е историја. Стари грчки филозофи во своите академии пишувале, како на пример Платон, дека не примаат луѓе да не влегуваат тие кои не знаат филозофија. Кога ќе се напомене за некој дека е бил филозоф и математичар, прво е филозоф, после математичар, зашто останатите науки се издвојуваат од филозофијата во втората половина на 19-тиот век, а тоа е многу подоцна, за разлика од античките науки, историја, филозофија и сличните на нив. Со тоа се става јасно до знаење дека колку овие науки навистина значат. Колку и нешто се проучува во природните науки, јазиците и слично, сепак тоа во основа е филозофија. Дали некого тоа му се допаѓа или не, дали некого тоа му чини или не, дали некого тоа му одговара или не, е друго прашање, никој никого не го праша за тоа. Ова е наука и си има јасни правила за проучување. И не може да се даваат одговори по желба. Тоа треба секој еден да си го знае. Јас филозофијата ја сакам убедливо најмногу, се разбира, не повеќе од историјата, на прво место историјата, ама тука се напред сите, секоја општествена наука завзима главно централно место, значи, на прво место и ставам општествените науки за проучување. Се надам дека и вам ви се допаѓа. До нареден пат, поздрав.